По студентските ваучери и бесплатен интернет, студентите ќе имаат пристап до бесплатно Wi-Fi низ факултетите и студентските домови. Министерството за дигитална трансформација најави проект со кој ќе се подобри студентскиот живот и ќе помогне во учењето и пристапноста до информациите потребни за време на студиите. Вакви зони ќе предвидиме и во студентските домови кои што имаат потреба за тоа, и во останатите универзитети и факултети. Најмногу се фокусираме на зоните, на просторот каде што најголем број на студенти и најголема фреквенција на студенти и на наставници се присутни. Во таа насока ќе продолжиме и во наредниот период. Се надевам дека на овој начин, заедно со проектот кој што го имаме за ваучерите за студенти, ќе го надминеме дигиталниот јаз кој што постои помеѓу студентите, оние кои што имаат можност да си обезбедат за себе интернет и квалитетни уреди и оние кои што ја немаат таа можност. Како што најави министерот, за овој проект кој засега чини околу 10 милиони денари, направена е анализа и фокусот ќе биде ставен на оние локации кои имаат најмногу потреба од оваа мерка. Деканот на Филозофскиот факултет во Скопје ја изрази својата благодарност за поддршката. Тука е првата бесплатна интернет зона финансирана од буџетот на министерството. Навистина овој сензибилитет и визија на министерот значи еден дополнителен поттик не само за наставниците и особено важното прашање кое се однесува за студентите. Ова само по себе потврдува дека нашите институции го имаат потребниот сензибилитет и нашите институции имаат еден јасен, официјален, доминантен став дека за сите прашања кои се од заеднички интерес и кои се поврзани со академската заедница, мора да се излези во пресрет. Во изминатиов период беа реализирани голем број на проекти за младите, бесплатни ваучери за електронски уреди, бесплатен пристап до базата Web of Science, попуст на училишен прибор, како и нови учебници по сите предмети за секој ученик.